Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасенцето Пепа. Заболекар. Секое утро Пепа и Џорџ си ги мијат забите. Денес заболекарот треба да ги провери забите на Пепа и Џорџ. Пепа, Џорџ, подготвени ли сте да одите на контрола? Премногу сум зафатена за контрола. Имам чајна забава со Теди. Да, многу си зафатена. На сите ни треба контрола, за да бидеме сигурни дека забите ни се здрави и чисти. Во ред, тато. Џорџ, дали твоите заби се чисти како моите? Џорџ првпат ќе оди на заболекар. Обајцата имате убави чисти заби. Сигурен сум дека заболекарот ќе биде многу задоволен. Пепа и Џорџ се кај заболекарот. Чекаат на ред за контрола. О, чекањето е здодевно. Ова списание е многу интересно. Целото е само за компири. Пепа, Џорџ, време е за вашата контролна проверка. Ура! Ова е доктор Слон, заболекарот. Здраво, Пепа. Ги миете ли забите? Да, доктор Слон. Добро. Добро, сега кој е прв? Јас сум прва, затоа што јас сум голема девојка. Гледај ме, Џорџ. Седни на столот, молам. Држи се цврсто. Уи! Отвори ја устата широко, те молам. Уште пошироко, молам. А сега, да видиме. Доктор Слон користи мало огледало за да ги види забите на Пепа. Претпоставувам дека не си јадела многу благо, Пепа. Многу е тешко да се зборува кога устата е широко отворена. Така, завршивме. Колку убави чисти заби. Таа е на мене. Може ли сега да добијам од специјалниот розов пијалок? Да, но немој да го голташ, Пепа. Лукни го. Џорџ, сега тебе ти е редот. Не. Џорџ не сака да биде негов ред. Можеби можеш да го држиш господинот Диносаурус додека заболекарот ти ги прегледува забите. Диносаурус. Драго ми е што ве запознав, господине Диносаурус. Тоа не е вистински диносаурус. Направен е од пластика. Држи се цврсто. Многу добро ти оди. Сега, ќе ми ги покажеш ли забите? Џорџ не сака да му ги покаже забите на заболекарот. Џорџ, отвори ја устата широко. А, еве ги. Добро, имаш многу здрави, чисти заби, Џорџ. Дали се убави колку моите, доктор Слон? Да. Џорџ е многу горд што има чисти заби. Џорџ, не го заборавај розовиот пијалок. Но чекајте, што е ова? Што не е во ред, доктор Слон? Џорџ има чисти заби, но овој млад диносаурус не му се чисти забите. О, не! Доктор Слон многу му се лути на господинот Диносаурус. Воопшто не, Пепа. Моја работа е да ги направам забите чисти. Прскалката со вода, госпоѓо Зајак. Заболекарот ги чисти забите на диносаурус со вода. Полирачот, ве молам, госпоѓо Зајак. Ова ќе биде малку гласно, но не боли. Доктор Слон ги полира забите на господин Диносаурус. Така е, Џорџ. Господинот Диносаурус му треба малку розов пијалок. О! Колку убави блескави заби имате, господине Диносаурус. Диносаурус. Страшно! Џорџ го сака господин Диносаурус, посебно сега кога и тој има чисти блескави заби.